Најповеќе работничките права се кршат во приватниот сектор, тврди за телевизија Стар првиот штипски синдикалист Верица Тасева. Први на листата од индустриските гранки каде работничките права не се почитуваат се текстилниот и кожарски сектор. Општо познато е дека прекувремено работење, неплатено прекувремено работење, сабота, недела, тоа е и едно од барањата, сабота и недела да се денови за одмор за сите работници, неисплаќањето на регрес за годишен одмор. Ова е само дел од подолгата листа на непочитувани работнички права во спомнатите сектори. Излезно решение за зачувување на достоинството на работникот, синдикално да се организира во приватниот сектор, за сега не оди лесно, посочува Тасева. Па тешко, многу тешко, многу малку се организирани работниците. Еве, во овој момент ќе искористам прилика да апелирам, да ги повикам да се организираат синдикално, затоа што синдикатот е тој кој ќе ги застапува најмногу во остварување на нивните права од работен однос. Политизираноста на дел од суштинските проблеми со кои се судираат работниците во остварување на своите права е главната причина зошто досега активностите на овдешниот синдикат го немаат потребното ниво на јавност, особено помеѓу работниците. Синдикатите кои што сме здружени во ССМ на определен временски период се состануваме, ги искажуваме нашите права, меѓутоа, знаете, нашата држава е таква, повеќе сме исполитизирани и секогаш е поактуелно политички да си активен отколку синдикално. Колкава е разликата во однос на бројот на членови во синдикатот помеѓу јавниот и стопански сектор, говори фактот. Од јавниот сектор во Штипскиот синдикат членуваат околу 1000 вработени. Од стопанскиот, посебно приватниот производствен дел, бројката е далеку помала, односно двоцифрена.